што ќе превземете вие за да го подобрите квалитетот на јавниот превоз? Би обезбедиле еко автобуси. Набавка на тротинети или велосипеди. Да се субвенционира билетот за студенти и пензионери. Пак ќе речам, наместо да лицитираме со вакви фантастични работи, електрични автобуси, еколошки такси, првото што треба да се направи е луѓето да имат точна информација за како работи нивната влада и нивната локална власт. И тоа е тоа јас што ќе се погрижам да се оствари. Ветувам една само работа, а тоа е радикална транспарентност на работата на општинската власт со пристапот достапен до мене како избран советник во општина Битола. Ќе направам да може на лесен начин граѓаните на општина Битола да види секој денар што излегува од општината, работа на секое јавно претпријатие под контрола на општината и работата на сите советници, како и претседателот на Советот на општина Битола. Сите овие работи се убави за ветување, сега наместо да лицитираме, да зборуваме за нешто што реално може да се оствари. Гласај за мене. И ти ги откријам сите овие дубари и пари потрошени од џеболеб.